42. 42. 42. Екскурсија по городу. Разгледување на градот. Разгледување на градот. Рынок работает по воскресеньям. Дали пазарот е отворен во недела? Дали пазарот е отворен во недела? Ярмарка работает по понедельникам. Дали саемот е отворен во понеделник? Дали саемот е отворен во понеделник? Выставка работает по вторникам. Дали изложбата е отворена во вторник? Дали изложбата е отворена во вторник? Зоопарк работает в среду. Дали зоолошката градина е отворена во среда? Дали зоолошката градина е отворена во среда? Музей по четвергам открыт? Дали музеот е отворен во четврток? Дали музеот е отворен во четврток? Галерея открыта по пятницам? Дали галерията е отворена во петок? Дали галерията е отворена во петок? Фотографировать можно? Смее ли да се фотографира? Смее ли да се фотографира? Вход платный? Мора ли да се плати влез? Мора ли да се плати влез? Сколько стоит вход? Колку чини влезот? Колку чини влезот? Для груп есть скидка? Има ли некаков попуст за групи? Има ли некаков попуст за групи? Для детей есть скидка? Има ли некаков попуст за деца? Има ли некаков попуст за деца? Для студентов есть скидка? Има ли некаков попуст за студенти? Има ли некаков попуст за студенти? Что это за здание? Каква е оваа зграда? Каква е оваа зграда? Сколько этому зданию лет? Колку е стара оваа зграда? Колку е стара ова зграда? Кто построил это здание? Кој ја изградил ова зграда? Кој ја изградил ова зграда? Я интересуюсь архитектурой. Јас се интересирам за архитектура. Јас се интересирам за архитектура. Я интересуюсь искусством. Јас се интересирам за уметност. Јас се интересирам за уметност. Я интересуюсь живописью. Јас се интересирам за сликарство. Јас се интересирам за сликарство.